Поддршката за нашата граѓанска иницијатива, за наше Куманово, секојдневно расне. Тоа што особено ме радува мене, но и целиот наш тим, е се поголемиот број на граѓани кои не поддржуваат новие локални избори. Чест ми е што можам да информирам дека коалицијата Алијанса за албанците и Алтернатива ќе не поддржи во вториот круг и веќе имаме направено коалиција со нив. Ви благодарам од срце, а воено се заблагодарувам и на сите останати граѓани кои го препознаа нашиот концепт, кој е искрен и чесен и има за цел Куманово да го направи поубаво место за живеење. Во следниот мандат ќе продолжиме да работиме за сите граѓани подеднакво, без подел. Како и досега, ќе работиме за секој еден кумановец, без разлика на неговата етничка, партиска, верска или каква била друга различност. Куманово е на сите, и на македонци, албанци, срби, турци, роми, бошњаци, власи и сите други етникуми. Токму затоа, нашиот фокус како граѓанска иницијатива се токму граѓаните. Да го подобриме квалитетот на животот и да ја унапредиме општината. Почитувани граѓани, ве повикувам во недела на 31. октомври, излезете масовно и дадете ни ја довербата. Гласајте за нашиот независен кандидат Максим Димитриевски. Ветуваме дека ќе продолжиме да работиме домакински, чесно и одговорно, затоа што вие граѓаните тоа го заслужувате. Во недела, ајде заеднички да издвојуваме голема победа за наше Куманово. Најпрво сакам да ја поздравам оваа поддршка во моје лично име, во име на тимот на за наше Куманово. Ова е само еден почеток на една плодна политичка соработка помеѓу граѓанското движење за наше Куманово и Алијансата на албанците и Алтернатива. Ние бараме поддршката од сите граѓани на Куманово, без разлика на нивниот политички предзнак. Веруваме и убедени сме дека во вториот круг ќе узвојуваме уште поголема победа. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам и на сите мои против кандидати кои што многу конструктивно во првиот изборен круг ја водеа својата кампања и да ја поздравам и поддршката на оваа иницијатива на колегата Бехим Селиев. Воедно сето она што беше изнесено од страна на нашите представници, на шефовите на штабови, во еднина ќе направиме се за да го испочитуваме и одржиме се. Се работи за еден политички концепт и субјект кој што сака во еднина да делува исклучиво од граѓаните и за граѓаните. Ние нема да се водимо исклучиво по процентот, туку ќе се водимо по принципот на унапредување на можностите и правата на сите граѓани. Куманово има простор за работа на сите полиња. Повеќе од јасно е дека на Куманово му недостасуваат многу проекти и во едниот период во нашето делување ќе се обидеме да решиме што поголем проблем на сите наши граѓани, при тоа не правејќи никаква разлика по однос на етничка, верска или било каква друга припадност. Тоа е и порака повеќе за сите граѓани кои што не ни дадоа поддршка во првиот круг, да се обидеме да се здобиеме со нивната поддршка, бидејќи концептот за наше Куманово е од кумановчани за кумановчани. Тандеруар прфат суста медиумев, тандеруар чудетар та Кумановас. Сот јеми като për të prezentuar para opinionit dhe para qytetarëve të Kumanovës marrëveshjen për bashkëpunim të ndërsjellët, gjithsesi për mbështetje dhe koalicionim të përbashkët mes koalicionit pastër nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa dhe lëvizës qytetare për Kumanovën tonë, e përfaqësuar nga kandidati për kryetar të komunës së Kumanovës, zotri Maksim Dimitrievski, dhe këshilltarët fitues nga lista e të dy opcioneve, që sot po bashkohen dhe për punat që i presin në Këshillin Komunal të Kumanovës për mandatin 4-vjeçar 2021-2025. Kjo marrëveshje është ngritur dhe arritur mbi parimet bazë të koalicionimit e menaxhimit të institucioneve lokale.